Zdravo, zdravo društvo, den pejsti, pet, kako seko je utro, ова ви го немам споделено, у 90% од утрата ги почнувам со ладен туш, минута, скрос, значи низ цело тело, глава, позади грб, тоа е тоа, сега почнувам со денот, понеделник сме, појадувам 3 јајца, 6 грама овес и 1 грчки јогурт, гам видео од Сале, салата и тоа е тоа. После ова одам на тренинг, после дори пет сум на работа и напорен ден. Ајде, чао. Инку сум имал да и масал стимуланс фри памп, нек не нели ви кажав, се сбркав, пошто немаше цитрулин, малато тој имаше кофеин. Овој си е без кофеин и имаш сил цитрулин. Нивно се ја викам има да бијам у раците чоа бумбар. Во кафе има да отечам. Нема да го познам. Инку, пошо е од праска вкус, нема да го мајам да изкуп, да изпоштувам Ивано. Само да го пробам. Да. Не ја да ми ја втретаме. Да го поздравам Миджајл, Миджајл ми откаже во. Дека по добар ефект и по малце надуеност и томачните гоби. Че имате ако при воркаутот го мешате, отколку да го кламкате. Оти кога се кламка се прави како пейло натре и се испуштале некои ефекти. Не знае да прави надуеност и стомачните гоби. Јас прва да изтест. Хајде. Степче буквално. Дај 1 литро. Браво, шефе. Чеки, јас сум в лафин, по потекло не оставам ништо. Малци има останато доле. Се најде. Не лага, уста одма почна да ме пече. Инаку, моје мислење, зошто ве чеша устата, и не чеша устата си, чупи им при уркаут, бидејќи устата ни е најотворен дел од кожата, значи надворешниот дел, ни е најотворен и нај... сензитивен, најмногу можат и бактерии да влезат, тоа викат пази никогаш не ги тури раците у устата. И беталанинот одма прв иде у контакт со крвта, пошто устата не е исто нели со крв, прв иде у контакт со крвта преку устата и затоа осеќаме пецкање околу устата, мене тоа пецкањето ми убава. Мене овде ден пецка веќе. Затоа од драй скупче го немате тие проблем. Дечки, денеска нема да ви снимам, сака малце по голем фокус да ударам, да се изгасам скрос. Дечки, ојме на тренинг. Данес кај што ќе беш граде? А, не, раци рамо. Граде дека нек ни вежбав и грб и воспалене ме слушате. Не, нема врска што ми се воспалене, изморени ми се и не можам да дам макс фокус. А предходната недела и у ствари не извежбав два пати раци и рамо. И сега ќе ги извежбав. Изгледаме кони каплс. И во денешното видео ќе гледате. Инако најавуваме ве у ова видео голем сериал за каплс. На мојот канал, тука, на јапа, на Јован Пилев, јес. Лайк, шири, сабскрајз. Дечки, тоа е тоа, ајде, одам на тренинг, јас, уживајте у видеото и имај убава ден, убава нојш, без разлика кога го гледаш и не заборавај на лайк, шири, сабскрајз. Може да мам на място на зеција? Ајде. Ба-ба-ба-ба-ба! Екипо, без врапството джим кит, никога не ловете на вежбата за трицепси за предно рамо. Слушайте ме, пази това подвърз. Сега пълно от резерви. Брокола, кралски мец, текче, маслено, кафе. Ова е делунно съм. Голези, то ще отпиде. Опа, бато! Кой ма не ям. Ясто не. Ти не, а? Не. Маймо не, да? Не.
Дички, е го оброд, што постоја ретана, стекче, компир, не. Компир, не. Салата, кафенце. Веджури. Така. Ајде, чао. Уживајте во видеото.